убава во шок и во неверување. Ама ја начув некои муабети претходно дека не е добар и дека не може да се соживее со ситуацијава, дека го нема Андреј, го барал Андреј цело време, каде Андреј, пред да му кажат. И пошто бевме многу блиски, имаше оние анксиозни размислувања претходни, знаев дека, иако викаат дека добар, дека не е добар. Но мислев дека стариот ќе се избори, како што знаеш цел живот да го прави тоа најдобро. Па што ќе го паметиш? Па многу амбициозен, па. Панче беше преамбициозен, беше многу, многу амбициозен човек, многу беше успешен, многу го сакаше успехот. Многу ја сакаше работава што ја работеше. Беше полн со живот, иако исто имаше, пак ќе потенцирам, анксиозни напади, панични, многу пати знаевме заедно, пошто јас сум анксиозен и со панични напади. Заедно да си кажеме као, еј, чичо, што, леле, пак ми се врати. Нам он ме научи тоа од него. Као вика, чичо, тоа се бранови, као. Не се плаши, не се давај на напади.